Ке започнеме со втората панел дискусија за денеска. Нашата тема на дискусија е креативен активизам, што научивме од тоа што направивме. Јас сум Калија Димитрова, работам во Хелсиншки комитет за човекови права и сум главна уредничка на феминистичката платформа Медуза. Денеска ќе модерирам дискусијата, а говорници се од моја лева страна Никола Писарев од Центар за современи уметности, од моја десна страна Ивана Кузмановска од МОВ, која е програмски координатор на програмата за младински активизам, и Игич, кој што експлицитно кажа дека така мора да му се обраќам, од Идеја Југоисточна Европа. Кога ме поканија да модерирам оваа дискусија, малку се збунив, бидејќи долго време не јам работена на оваа тематика, да кажеме. Меѓутоа, истовремено ми беше драго, бидејќи ја пишував магистерската теза баш на оваа тема. Односно, имав можност да анализирам како уметничкиот активизам влијае на јавниот простор во Скопје. Тоа што го заклучив, не би рекла дека тоа што го заклучив од тезата, туку тоа што го научив во тој период, беше дека се случува од 2010-та па навака некој експоненционален раст, да кажеме, на користење на креативни методи во активизам, конкретно за Скопје зборувам. Истото важи за некои други градови во Македонија. Затоа мислам дека треба да фатиме некоја таа временска рамка во оваа дискусија. Мислам дека ќе биде дискусијата интересна, бидејќи имаме тројца говорници кои што работат во, да речеме, горе-доле различни полиња, имаат различно искуство, работат со различни целни групи и можето така да опфатат различни историски периоди во контекстот кој што ќе го зборуваме. Оно што мене ми е интересно за креативниот активизам или уметничкиот активизам е од аспект на критика, може да се разгледува од уметничка критика, односно колку е релевантен во уметнички контекст, но тоа мислам дека не е релевантно за денешната дискусија. Оно аспект кој што мене ми е интересен е, да речеме, таа некоја поврзаност помеѓу естетското, уметничкото, креативните методи и политичкото, односно колку може такви методи да бидат ефективни во барање на обштествени промени. Би сакала да се задржиме околу некои такви точки. Ќе започнеме дискусијата со Никола Писарев. Би сакала од него да слушнам на негова перспектива на како историски се развива користењето на овој тип на методи во нашиот контекст. И неговата лична приказна како дел од луѓето кои што го имаат започнато ова на нашите простори. Вели Никола. Океј, нема да зборувам за некои посебни историски контексти. Креативниот активизам почнува многу одамна. Можеме Христос да го гледаме како креативен активист. Можеме дури и пред тоа луѓето да ги гледаме како креативни активисти. Можеме и во средновековието. И така дајде, меѓутоа ќе зборуваме за, јас ќе ви кажам лична приказна. Зашто ја решив да го работам ова што го работам? И затоа нема слики, имате од оваа страна слики. Некаде јас цел живот сум правел нешто за општо добро. Така сум одгледан. Немам идеологија. Преска зборуваше за левица, за десница. Ја немам, јас сум победување левичар со силни религиозни чувства. Тоа е невозможно. На планетарно ниво не функционира. Тоа, ама ете, јас сум така. Значи, левичарските идеи ми се привлечни и ми се окей. Славам слава, одам во црква, се молам на Бога од време на време кој ќе дое зорт погодо. Дори не е зорт, не е кој ќе дое зорт. Прв на повеќе пријател ти е Господ. И сега, како? И зошто? Има две работи. Лични моменти кои што и во Салава два тројца луѓе може да ги знаат, кои што ми се близки цел живот. Значи 2009-та јадев меќутек. На плоштад. На стоп за црква за плоштад. Нели? 2010-та, 2011-та ние тераме нешто, правиме, груја тука не малтретира, гледаме дека државата, тогаш беа 20 години, иде нигде исто како што иде и сега, и тогаш требаше прекидачи клјуч, и сега треба прекидачи клјуч, некој да угаси светло и да заклучи и да не постои. И онда викаш, одиме ние на протести, викаме луѓе, јас доаѓам, сам себе се наоѓам, во еден момент,
кога самиот правам, организирам со еден двајца, да не ги менуваме, него Дацко тука, Анита, Славица, Ванчо, Адем, Васко Лазаревски, што е советник сега во град Скопје, правиме некаков протест. По книгите на класичниот, по Сало Велински, по Перо, Брижи овакво, 20 луѓе, 50 луѓе, едни исти луѓе, црвени кругови. Налет, ние не одиме нигде. Ние не одиме никаде и ништо нас не се дешава. Јас се паќам во фаза дека јас организирам протест, јас викам луѓе, банем и штампа флајери за без пари и коки другар ми, јас ги делам, ја пакувам агрегат, звучници, едно, друго, трето, товарам, се потам, па идам се туширам, па одам тамо, па таму се потам, ги местам, држам говор, самиот, и се завршуе тоа, и си одам дома. До кога? И во еден момент, доаѓате во една ментална фаза кога вие сте брнаут, нели премиерот реше дека е брнаут. Вие не можете више, веќе не можам да одам на протести и не сакам да одам на протести. Протестите не менуваат ништо класичните, ништо не менува ништо. Луѓето пак има гајде, луѓето пак имаат своји проблеми. И тогаш некаде тоа е 2012 година, ние правиме некаков проект кој што се обидуваме да излеземе и се вика фотоглас. Фотоглас е една техника кај што луѓето ги сликаат проблемите и ги комуницираат на некаков уметнички начин. Во тоа време паралелно се развиваат социјалните мрежи, ние правиме некакви фейсбук групи, луѓе ставаат разни проблеми, меѓутоа бараат од нас решение, бараат помош. Луѓето бараат помош. И вие сваќате, работејќи со луѓето, дека они не се спремни да излезат на протест, они не се спремни да потпишат петиција, они не се спремни да направат ништо затоа што им е страх и затоа што не веруваат. И во целиот тој хаос, вие имате група луѓе во Кратово, кои што викаат, абе, ние имаме на автопатот за први штип една дупка, која што е длабока 2 метра. И е долга 70 метра. Сега ми кажам, дечки, ајде да не се заебаваме. Таква дупка не постои. Тоа е расет. Ми праќаат слики, аз стварно гледам дека има таква дупка, дека тамо праќаат коли, праќаат автобус, и едно тркало автобус да влезе во таа дупка, тоа све ќе отиде обестрани. Значи, ке го имаме, како она што го имавме со Дурмоторс. И добро, нешто морам да направам, јас сум таков човек, сакам да направам, да правам. Викам, оке, ај, ова, значи, ништо не можеме да направиме, класично и стандардно. Што ќе направиме? Правиме роден ден на дупка. Правиме тотално лудо, ги вртиме работите наопаку. Носиме торта, носиме знаменца, ногаме тројца, четворица, храбри луѓе. Пуштаме музика, меѓутоа доаѓаат и луѓето да видат што е, доаѓаат на сир. Пази, креативниот активизам е сир. Овој народ, наш, балкански, не е тоа македонци, срби, грци, бугари, но креативен. Дури на гробишта има креативност. Појдете и видете на секој втор споменик што пишува. Најдолу, со мали букви, кога ќе умре некој, знаете што му пишува? Кога прашале, има и вид за тоа, вика, а од шо умрел овој, па ти пишува. И шо пишува до лебе? Од жената и фамилијата. Сваќате? Значи, тие креативни моменти мора да се искористат. Луѓето треба да ги ослободиме. Што е усвари креативниот активизм? Да бидеш сиромав меѓу сиромавите. Што вика Христос, да бидеш евреин меѓу евреите. Да бидеш LGBT меѓу LGBT, да го разбереш секого. Прва работа, која што јас сум ја сватил за работам креативен активизам, е да ги разберам луѓето. Јас сум добар слушач. Може би не сум многу добар говорник, али сум многу добар слушач. Можам да ве слушам за вашите проблеми и да не ви дадам совет, а вие да мислите дека ќе ви дадам совет. Практично, да ја свртиме работата како можеме самите да се помогнеме себе. Е, тоа е креативниот активизам. Ни овозможува да го зборуваме јазикот на другите, на оние кои што имаат проблем. Меѓутоа, пазите, креативниот активизам во Македонија, меѓутоа и на светско ниво, е успешен на три нивоа. Најуспешен е креативниот активизам на локално ниво. Значи, имате проблем. Ја знам, Велес ни се јавија, ние имаме една дупка. Е, вика ми, ние имаме една дупка. Аба, вика, наша е 40 метра. И не можеме да пројдеме кога врне, ни пешки, ни само со кола, вика, се проаѓа или со чизми риверс. Уф, бре, викам. Одам ја у Велес, стварно. Поголемо од ово. Патот, 6 метра улица,
Але дупка, ја рибар, чизми кола стална, влагам до колена. Нема шанси да се пројде. Кола, коли гасат. Што ќе правиме? Кеф и ваќаме риби од дупка. Купивме три риби, четири трски. Другари, ја, фала богу, имам велес рибари. Ајде, дојте, ке ваќаме риби, ракија, риба. Едно друго, меѓу тоа направивме видео тоа. Излезе тоа, експлодира на социјални мрежи, експлодира во медиуми. За една недела, оној ќе дијев, седна и го... Седна и ја и го реши тој проблем. Значи, тоа се тие мали работи. Во аеродром, исто, као на несреќа Златко Марин, сега и предходната несреќа и Ивица Коневски, почна на улица они, господата. И тоа му е мало. Ни струши ако ките, добро ние си подпишам. Да ни ги струшат, да ни градат згради. Све убони, направят зграде, улица не направят. Не можеш да стигнеш дома, не можеш. Ајде, јас сум теренец, ми га кал имам, кал немал, жени, девојки, срамот. Шо да направиме одеа таму во општина овие местни седници? Ништо, тие мува не глас. Ви, викам, ај ке направиме, ми текна да направиме на Гинисова табла. Нели Македонија у тоа време пробуеше некакво оро да направи од Охрид до Струга, па се кинеше оро, то се пукаше тапанот. Но усиромашни сме, па пукнал тапанот. Направивме неколку табли за Гинисов рекорд во најдолго време на градени улици. Направивме таа табла, ставивме, со комшиите се собравме. На спомен табла поставување, пиевме по едно кафе, сим на домаќинките, ракија. Дојда медиуми, леле, тоа експлодира, главни вести! Цела држава се распеја, главна вест, жителите на аеродром поставија табла за Гинисов рекорд. Овие изразилени во општина. Луѓе три недели не пројда, донесува и улица, и асфалт, и све, 600 метра од центар. Така да, таа е таа приказна за креативен активизм. Е, сега има и друга приказна. Ја не знам дали има тука Дацко, дали беше тогаш. Ние предпоставуваме дека Скопје е загадено. 2010 година. Еколози кјута додат на семинари да ми извинат у Будимпешта, тоа тогаш беше многу популарно. Никој ништо не каже, никој ништо не прави, очи штипат, плуќа штипат, као четири кутии, партнер да се испушил. Ние правиме кутии од сирење обични, и ставаме маски за дишење. И пишуваме, дишењето во Скопје е штетно по здравјето. Нашата идеја не беше во тој момент да им објасниме на луѓето, луѓето се знаат дека е штетно, и со тие маски и тие кутии уште 2011, која за воздухот не се зборува. Не се зборуваше многу, после почна се зборува, после тој се такси и тие маски, наша цел беше да пробаме, оти знаевме, пошто имавме веќе неколку креативи и герили, знаевме дека медиумите ќе бараат одговор од надлежните и од организациите, иницијативи и граѓански кои што се бават со тие прашања. И тогаш медиумите не ни се јавуваат нас, да не прашаат. Што мислите вие за загадувањето? Што ќе мислам, бе, ја историчар на уметност за загадувањето, луѓе? Што можам да мислам? Ни Тицијан го насликал, ни, не знам, тамо, кој го, ни Борко Лазевски го има издвајано. Па да знам ја за загадувањето. Гледам дека е загадано, ме штипа дочи, има еколози, тие взимаат плата за таа работа. И го направивме, и почна медиумите, почна народот да ги притиска. Они мораа да одговорат. Значи, креативниот активизам е многу функционална алатка за мобилизација. Еве, овде имате, пасте. Го имате оној леп. За сите. Таа скулптура, која што со Андреј сме ја делкале 4-5 дена, а после уште едно 10 дена го чистевме стиропорот околу галерија. Не се небитно. Меѓутоа, таа приказна, пазете, во креативниот активизам, се препознавате. Во уметничкото дело може да се препознае секој. Меѓутоа, треба да оди во музеј, треба да оди во галерија. Тоа е 1% од луѓето. Најголем процент од луѓето треба да сватиме дека не одат. Ние го менјаме. Креативниот активизам го менува музеот, ја менува галеријата со плоштадот, со трговскиот центар, со улицата. Таа приказна раскажува тамо на еден прост, читлив јазик. Мене многу често ме прашуваат, добро, шо работите вие? Абе, викам, ние преведуваме од македонски на македонски. Не знам, сигурно ја видовте последната акција, една четвртина од јавните пари се трошат на коруптивен начин во Македонија. На оние тендери-мендери. И сега, ние им ставивме едноставно лубеница без 1/4, еже без 1/4, риба без 1/4. Сваќате? За да човекот визуелно, ние примаме информации визуелно, визуелно види каде и што е. И сега кога он гледа едно мало, убаво, симпатично еже, на кое што му фали 1/4,
и кај што со токај букви му пише една четвртина од парите за јавни набавки се трошат на коруптивен начин, ја прима таа порака. Практично, креативниот активизам е начин на испраќање пораки. Меѓутоа, може да биде она што го зборувам за мобилизација. Не знам, многу луѓе од вас сигурно гласале на референдумот за ГТЦ. Таа приказна е многу интересна. Таа приказна не бутна многу во креативен активизам. Оти ми доаѓа мене Циги, Даница Павловска, мора да направиме протест. Оти иницијатива ГТЦ, ја иницировавме неколку луѓе и неколку организација, асоциација на архитекти, Центар за современи и така даје. Мора да направиме протест. Добро викам Циги, кој ќе ни доја на протест? Истите 50 души? Е, пај да го гушнеме ГТЦ. Абе Циги, со 50 души не можеме да гушнеме фичо. А не ГТЦ со 700 на 300 метара. Значи ни требаат 1800 луѓе минимум. И онда менуваме приказната, нема ние да протестираме, ние ќе осакаме, ние ќе лушкаме. Одиме, правиме имагинарни некакви фокус групи, ја ја терам мајка ми да ги собере другарките, Циги, пошо години викам собери тие бабите околу тебе да пиеме кафе. Што е тоа што никој ги чека? Дали они би дошле на протест? Не би дошле, о, на протест. Та, син ми работи у министерство, вика бегај. Ќе го отпуштат од работа. Знаете, вика сега треба да примат у школу. Каков протест? Каков бакрач? Добро викам, оке, ајде, стои. Мисли. Викам, ајде да го гушнеме ГТЦ. Еј, ќе го гушнеме, не е проблем. Тоа не е протест, ние идеме да си го гушкаме ГТЦ. Сакаме, шириме љубов. И така таа приказна се развива и оди во неколку правци низ Македонија, од кои што еден правец е она што има три нивоа. Три нивоа, едното е локално ниво, значи тука имаме луѓе од Битола од поинаку, имаме луѓе од Штип од арт активизам, имаме луѓе од групи од Тетово. Се бават луѓето со локалните проблеми. Многу добро, многу супер. Многу добри приказни излегуваат, менуваат работи на локално ниво. Тоа е едната нишка силна на креативниот активизам. Другата е она структурирана која што преска, не знам дали од претходните говорници некоја спомна, а таа е структурираната. Еколози, ЛГБТ, како дали сите кои што користат таа приказна. Сега си го возат својот филм, користики методи на креативен активизам. И остана она омниворство кое што ние го почнавме тогаш и сега не можеме да го прекинеме, а тоа да правиме акции и да зборуваме за проблеми и да комуницираме различни работи. Оти, екипата на урбани уметнички акции, која што е и прва, и најстара, и формирана во рамките на ЦАЦ, имаше за цел да помага на луѓето. Ние имавме за цел да им помогнеме на луѓето, без разлика дали се тие од Добридол, дали се од Смилковци, дали се од Штип, дали се од Велес, дали се од Битола, дали се од Пичковац или од било каде, да на тие луѓе им помогнеме да ги решаваат нивните проблеми, да нивната видливост ја издигнеме, да издигнеме видливоста на проблемите, затоа што тоа ги охрабрува луѓето и нашите луѓе. Пазите, не знам дали сте го гледали, има едно лудо видео на Facebook. Тоа интервју некаква, не знам кој го правил, некаква активистичка група, и што ја луѓе, шо е Македонија? И сега тамо сите, никој не ги гледа, освен еден лик. Кој што вика, ние сме лоповска држава. Сте го гледале тоа видео, така? Да. Ние сме... Што е главната поента на тоа? Што он ја повторува, тој човек? Јас го барам со години да го најдам, да го носам у кафана, да правиме муабет. Тој е извор на мудроста, е тој човек. Он има една многу добра поента. Ние, вика, или немаме среќа, или не сме храбри. Оти ние немаме среќа, пошто живееме во Македонија. А не сме храбри, пошто сме дозволиле да живееме во една таква држава. Ние не сме храбри на ниедно ниво. И онда луѓето мора да ги охрабрувате. И стално се зборува за мали граѓански победи. Многу се битни, во активизмот се најбитната работа се малите граѓански победи. Дупката во Кратово е битна, езерото во Велес е битно, паркирањето во Битола е битно, јавните вецинја во Штип се битни, сите овие приказни, крадењето на велосипеди, споменикот на Дил за Пам, сето тоа се работи кои што може да бидат мали граѓански победи. И втор момент, и тука ќе завршам, ќе останам друго да не биде ова монолог, што се битни е себе препознавањето. Себе препознавањето е многу битно. Секој човек во класичниот активизам го препознава својот проблем.
креативниот активизам се препознава себе си. И за да смените нешто, треба да генерирате... Пазите, знаете како настанува промената во главата на човекот? Имате ситуација на афект, кој што води до ефект. Афект знаеме што е. Губил комшијата со копач у глава, затоа што се закарале за мегата. Или ја фрлил жена му низ прозор, пошто било вака, или жена му истурила киселина во очи, затоа што било... Тоа се афектни стања и за тие луѓе што ги направиле одговараат дупло помалку. Афектот ги навел да ефектуираат нешто, да направат нешто. Значи, нас ни треба нешто, која ќе, да, ни треба моментот, јас се извинувам за вулгарноста, во Македонија тој момент се вика упичку матер. Која ќе сватиме дека воздухот е доволно загаден, да кажеме упичку матер, морам да отидам на протест. Или која ќе сватиме дека грујот до толку е му пропастена државата, да кажеме у таму и таму, морам да го направам. Тоа е тоа. Тоа е таа приказна на афект во главите наши, кој што продуцира некаков ефект, односно продуцира некаков реален чин, односно приклучување на нешто, правење на нешто, ставање во состојба за состојба на нешто. Тука е многу битен моментот на себе препознавање. Оној споменик на Диазапа Мондек, кој што сме го ставиле. Кој од вас не се напил? Диазапа? Јас. Добро. Четири пет раз, ти не лаши. Значи имаме 5-6 луѓе кои што не се... Значи се препознаваме. Во креативниот активизам луѓето многу често можат да се препознаат. Кој ќе се препознаете, тоа останува врежано во вашата глава, вие сте спремни за некакво делување. Креативниот активизам не може да го реши, да ги реши сите проблеми. Во еден момент ќе мора луѓето да излезат на улица и ќе мораат да направат нешто. Меѓутоа, ќе ги припреми, ќе ги мобилизира, ќе ги доведе во една таква состојба, да они можат да го направат тоа. Ја тука некаде ќе завршам. Хвала ти, Никола, за ова многу интересно сиже. Дефинитивно добра некои точки со кои што сакам да се надоврзаме со другите говорници. Тоа што го спомна дека треба во Македонија обично да дојде до ситуација каде што веќе според мене не е ни ситуацијата алармантна, него веќе е beyond dead. Мислам дека многу често прекасно почнуваме со акциите. Мислам дека е важна таа точка да се надоврземе на работата на Ивона. Бидејќи МОВ имаат традиција на работа со млади луѓе, традиционално со дебатните клубови се учиме право и слично, но се повеќе и со друг тип на програми. Мислам дека излично да се каже дека многу е важно младите луѓе да се научат на тоа колку е важна мобилизацијата, колку е важно политичкото учество и слично. Затоа што, барем и од моето искуство, многу е полесно да се работи со помлади генерации за да, не знам, се направи некаква обштествена промена. Се повеќе тоа го мислам, дека таму треба ги насочиме на порите. Може некој не се служува со мене. Но сакам да слушнам приказната на Ивона. Кој програми МОВ ги има развиено во оваа насока? Како младите реагираат на истите? И имаат и конкретни примери со користење на креативен активизам? Па повели Ивона. Најпрво би сакала да се заблагодарам за поканата да учествувам во оваа панел дискусија. Многу ми е мило што сум овде и сум дел од оваа панел дискусија, бидејќи генерално насоката во која што работи Младински образовен форум е да се подобри состојбата на младите и младите да станат активни граѓани на нашето општество. За жал, во Македонија се уште не постои систематизиран начин на кој што младите би можеле да се вклучат и да се изборат за некоја промена која што сакаат да ја видат, независно дали е тоа во училиштата, во локалната заедница или на кое било друго ниво. Ова е сериозен проблем, бидејќи последните истражувања покажуваат дека само оние млади кои што никогаш била вклучени во некоја форма на активизам, никогаш преземале иницијативи самостојно или била вклучени во иницијативи на други врсници или воопшто некаков вид на застапување, се оние кои што ја гледаат иднината внатре во државата, додека пак останатите, оние кои што... Извинете. Оние кои што никогаш не се вклучиле во ниједна форма на активизмот, ниту учествувале во некаква акција,
а се оние кои што сметаат дека во нашата држава нема потенцијал за прогрес и сметаат дека треба заминат од истата. Во друга насока, во формалното образование, би сакала да го споменам, бидејќи тоа е едно од најважните сегменти во животот на младиот човек, е дека во формалното образование поимите како активизам и критичко размислување не се споменуваат малтене воопшто, и нашите ученици се уште се учат да бидат да премолчуваат за работи и да не се борат за проблемите. И единствениот момент каде што се спомнува активизмот во целина е во реформираната програма по граѓанско образование, што е многу малку. Потребно е да активизмот како поим потребно е да влезе во формалното образование, бидејќи ние како невладени организации неформално образование, кои што работат на неформално образование, можеме да стигнеме само до одреден број на млади. Потребно е сите млади да знаат што е активизам, и не само тоа, потребно е професорите да бидат обучени како да работат со млади, како да им ја доближат суштината на активизмот, независно дали е тоа креативен граѓански онлайн активизам, и да ги потикнат младите на еден начин да се вклучат во некоја форма од активизмот. МОФ во своите 20 години постоење се стреми кај младите да развие критичка мисла, да ги научи младите како аргументирано да ги изнесуваат своите ставови, како да ги знаат своите права и да каде да побараат заштита, но и како преку алатките на креативниот активизам да издействуваат за некоја промена, односно да потикнат некоја прашање или да подигнат свест за одреден проблем кој што ги засега нив. Јас сум координатор, како што кажа Калеа, сум координатор на програмата Младински активизам, и искрено сум многу горда, бидејќи принципот на работа на нашата програма е едукативен, односно се стремиме да ги научиме младите на овие поими, и зошто е важно да бидат вклучени и да ги разпознаваат. И во курикулумот на нашите клубови на годишно ниво се обработуваат токму овие теми како граѓански активизам, креативен активизам, онлайн активизам, слобода на изразување, но и алатки кои што може кои што ќе им бидат корисни доколку сакаат да учествуваат во некоја форма, како пишување на вести, изработка на стенсили, стикери, различни дигитални вештини. И на годишно ниво во нашите клубови поминуваат околу 500 млади, кои што за среќа имаат можност да се запознаат убаво со суштината на активизмот. Сметам дека активизмот најлесно се учи преку врсничка едукација, и затоа и Младински образовен форум пробува да предавачите во нашите клубови да бидат млади кои што веќе имаат поминато програмата на клубот, за да можат нивното знаење, нивното искуство, нивните вештини да ги споделат со нивните врсници. Тоа што овие млади го прават е учат како да се борат всушност за нивните права, но и за проблемите, независно дали е тоа преку младински акции, кои што до сега сме ги имале доста. Во просек на годишно ниво МОФ работи на 15 младински акции, независно дали е тоа од разубавување на училишни дворови до менување на паркови. Еве, во близина на јавна соба, пред 2 години го уредовме малото паркче кое што беше запоставено, и општината не се грижеше да го среди, а има доста млади, тоест доста деца кои што го користат тој простор. Групата, тоест клубот Артивизам, реши дека тоа е едно од работите што би сакале да го сменат, и дојдовме заедно со различни материјали, преку користење на реупотребив дизајн, и се измени парчето за да може да биде корисно за децата. И многу ми е мило дека дури 2 години остана недопрено, сега веќе повторно уништено, но тоа што го прави МОФ е и
клубовите артивизам во суштина е дека им ги дава алатките на младите кои што ќе им бидат корисни за да развиваат активизам, но од друга страна ги поддржува нивните идеи за различни акции. Понатаму во рамки на МОВ функционира и групата Кунсфрштот, во која што сум дел и јас. Групата Кунсфрштот е група за перформанс. Вистинското, мислам, Кунсфрштот значи работилница, уметничка работилница за перформанс. Кунсфрштот работи преку алатката театар, обработува обштествени теми кои што се проблем во една мера, но од друга страна се настојува да биде критика на општеството и критика на тие критика на теми како да речеме последната представа што ја работеше групата, немам каде да се вратам, е представа која што е за бегалците и за бегалската криза која што ја зафати Македонија во 2015-16 година, представата е од 2016 година и истата имаше за цел да се расветли пропагандата која што се ширеше на мас медиумите во врска со бегалците, преку тоа што самата представа беше инспирирана од вистински приказни на бегалците кои што беа престојува во кампот Винојок. Понатаму, само уште еден пример ќе дадам за Кунсфрштот. Тоа е последниот перформанс кој што се вика Јаснема. Јаснема е перформанс за булингот и како булингот ги афектира младите, но и повеќе за како се чувствува жртвата на булингот и како да се согледа вистинскиот проблем, односно сериозноста и влијанието на оваа појава кај младите. Фала ти, Вона. Тука ние го исклучува и микрофонот. Ме интересира, кога се спремавме за панелов, ми кажа дека ти е полетно да глумиш отколку да зборуваш, еве вака, например, да речеме, на панел во свое име, да кажеме. Тука некако јас го гледам потенцијалот веројатно на креативниот активизам, бидејќи има на вистина некои нешта, особено во нашиот контекст, кои што може би ни се тешки да ги кажуваме со нашето име и презиме, или ни е тешко да се соочиме со некои трауми, дали се лични, дали се обштествени и слично. Па сакам да знам едноставно, бидејќи ти беше дел од перформансот, јас нема. Кој е според тебе потенцијалот еве во овој случај на театарот и перформансот? Дали може би тоа е предноста на креативниот активизам и дали мислиш дека на младите има полесно да се изразат на таков начин, преку некое, да речам, на посреден начин, отколку директно да критикуваат или да бидат дел од протести и слично? Кој е твој став по ова прашање? Па, оно што го научив за време на перформансот Јаснема е дека навистина е многу полесно да ги глумиш проблемите, отколку да кажеш да, јас го имам овој проблем или сум бил жртва на булинг или слично. И тоа се виде и за време на перформансот. Самиот перформанс намерно направивме да има интерактивен дел со публиката, каде што оставивме публиката да може да сподели некој свој проблем, но за да може да биде прикриен, на почетокот од перформансот им беа поделени листови на кои што беа напишани различни карактери. На публиката беа поделени тие листови. Публиката претежно беше составена од средношколци, студенти и млади луѓе, што е најтаргетираната група на овој проблем. Самите имаа можност за време на перформансот во интерактивниот дел да споделат или да го прочитаат она што има напишано на листот или да го кажат својот проблем или некоја ситуација со која што се имаат соочено, без при тоа сите да можат да знаат дека е нивна лична, и младите многу повеќе се охрабруваат кога им е дадено да заземат некаква улога, да речеме, за да можат да кажат јас сум тој и тој, ова и ова ми се случи, и ова е мојот проблем. И навистина имаше, да речеме, многу сакам да речам тажни, но бидејќи сум млад човек што поминал
низ периодот на булинг и сето тоа, многу секојдневни проблеми како тежина, како ромсум ме гледаат различно, јас сум трансродова лице и слично. И тоа се проблеми кои што младата генерација секојдневно се соочува со нив и дефинитивно сметам дека алатка како театар би била многу посоодветно за они да го кажат своето мислење и својот проблем, отколку да застанат да кажат јас сум Ивона Кузмановска и мене цел живот ми било проблем дека мојата тежина е по-голема од останатите. Хала ти, Воне, за ваа лична перспектива. Иѓич, ти кажа дека немаш никаква врска со креативен активизам, дека не си бил на протест 7-8 години. Повеќе може. Може би и повеќе. Ајде да слушаме твојата перспектива на, ова што го, зборуваме и од твојата лична приказна и од организацијска перспектива. Добар ден на сите. Нас ни се падна во вториот панел да збориме. Кога вниманието ви опаѓа, ама писаре вака, мислам дека ве разбуди. Ќе се фатам за дел од неговото излагање. Ја неам рибарски чизми, за жал. Меѓутоа, во делот за дупката, ќе кажам на оној вид од бугарски, само поентата, тоа е тази дупка не е дупка. Во суштина, јас сум дипломиран новинар, за жал или за среќа, мислам видовте кај седам, така, од страна не става, се уште. И хайлайт, еден од хайлайтите на моето студирање е една славна реченица на еден професор сега покоен, а тоа беше, се е тоа убаво, ама кај сум ја Муаветов? У суштина, тоа што дупката е за мене дупка, за некој друг може би не. Оно што сакам да го кажам е дека нашиот пристап е поинаков, новинарите се креативни луѓе, меѓутоа јас од други причини сум излегол, сум се повлекол од креативниот активизам теренски, да речам, затоа што ја анализиравме и трнавме да работиме онаа друга страна на приказната. А за сето ова што теренски се работи и се кажува овдека, што абсолютно го поздравуваме и мора да е паралелен процес, биде посилно, мораме да го подигнеме меѓу другото и нивото на медиумска писменост и свест. За жал кај нас, ова друштво низ годините е така поставено и системот е така поставен да имаме прво доста професионални активисти, и оно што го кажа Писарев, на некои луѓе кои што буквално на сите протести ги гледаме. Кога ВМРО тргнаа да прави контрапротести за, па имаше за фрканци некои здружение за пчели, више не се ни сеќавам дали тоа беше вистински протест и контрапротест. У суштина на двете страни гледавме професионалци. И во тој еден хаос општ, луѓето кои што можеби вистински би излегле да пренесат некаква порака, се држат на страна. Значи, идентификувавме дека нивото на функционална и медиумска писменост во државата е максимално ниско, дека многу голем дел од луѓето одат некаде, не знаат ни зошто одат. И еден од личните примери е примерот за протестот за воздух. Не сега, пред не знам колку години, имавме една работилница, фондацијата работи програма која што се вика уметно за застапување, ќе кажам нешто и за тоа. Меѓутоа, на една од работилниците ги прашавме младите дали одат на протести, генерално сите одеа. Кога ги прашавме како одат, најголем дел од нив одат со возило и со јавен превоз или со такси. Она што сакавме да го промениме, а за тоа е потребно многу подолго време, е да луѓето, особено младите, сватат дека не само се појавиш на протест, не е само чекин, еве бев, тука сум. Значи, повлекува одговорност. Кога луѓето не се спремни, јас не сум спремен на одговорност, најотворено кажувам, тоа им го кажав и на тие деца, јас возам дизел возило во кое што сам се возам. Било крајно лицемерно да отидам на протестот за воздух, апсолутно да тргам на страна големата цел. И да застапувам такви идеи и да ги ширам помеѓу младите. Она што успеав тогаш да им го кажам е следното, дека јас ќе се вклучам во тоа кога ќе можам да понесам одговорноста и мојата индивидуална обврска да направам промена во друштвото. За жал, се живееме во општество кое што нема простор да застанат работите и паралелно да работиме на едукација на младите, меѓутоа ние се обидовме и се уште се обидуваме тоа да го правиме и тука идентификувавме некои работи кои што ни овозможија да влеземе во користење на други методи за испраќање на порак. Не знам дали знаете, на листата од
три најстрашни работи за луѓето. Број 1 е стравот од смрт, број 2 е стравот од губење тло под нозете и број 3 е стравот од јавно говорење. Идејата меѓу другото беше со други методи, со активистички, артивистички, уметнички методи, преку стенсил, графит, стрип и разни други форми за кои што многу повеќе можат колегите да зборуваат веројатно, да им дадеме можност на младите да испратат порака. Млади не беат таргет. Тоа е креативно за сите, меѓутоа ако правиме промена, мислам дека тука треба да трнат работите и тоа не ни овие млади, него младите во градинка. И на тој начин успеавме да премостиме еден момент, прво моментот и фактот дека дебатата е поприлично елитистички прифатена. Фондацијата работи дебата, значи Фондација за дебата и едукација иде и во Источна Европа, и надпреварувачка дебата, значи се возможно што е од тој аспект, меѓутоа за жал сметавме дека тој круг е поприлично елитистички и дека многу голем дел од младите немаат можност на тој начин да научат критички да размислуваат, да аргументираат и така натака. И поприлично сме изненадени од тоа колку уметничките формати, на кои што на почеток сите им се страни, туѓи, нели никој не знае како, да црта на крајот даваат феноменални резултати и феноменални можности и оние луѓе кои што се поприлично повлечени, па, дел од нив дури имаат што да кажат, да се изразат во однос на она што ги загрижува. И тука има неколку компоненти. Прво, начин на дефинирање на порака, не е само да се земат уметнички методи и да се испратат пораките. Начини на дефинирање на порака, можноста маргинализирани групи да учествуваат во процесот и да испраќаат пораки, можноста за универзалност, бидејќи многу често нема јазик, туку јазикот е уметност. И уште еден ред други моменти и компоненти. Фондацијата работи 5 или 6 години на тој процес, не го рекламираме многу, бидејќи во овој процес на терен и на зад терен го гледаме ова што ние го правиме како на локално ниво, ако споредам, копање канализација, не е баш видливо. Ова друго е повидливо, меѓутоа ова треба да даде резултат некој на подолг рок, секоја ќе кажам приказната за Бразил, не може да се сетам градот како се вика, еден од најзагадените градови во светот, каде се пробани сите мерки, награди, казни, се возможно, едукација на родители и така натака, за да одлучат дека не помага ништо и дека ќе влезат во процес на едуцирање на најмладите, за 10 години работите се менуваат, значи ништо не се менува преку ноќ, а ние и натаму се уште одиме таму кај што треба, што меѓу другото покажува дека не сме, например, Данска или Шведска, немаме толку велосипеди на улица и треба прифатиме и да сватиме дека воздухот на крајот на денот е и наша одговорност и се она што се случува. За некого е дупка, за некого не е дупка. Меѓутоа, ако е дупка, да третираме како дупка, како што кажа Писарев, роден ден да и прославиме, да и купиме нешто и така натака. Толку од мене сега за почеток овој мој. Фала ти, Игич. Мислам дека покривме голем дел од работата на сите, меѓутоа не ги спомнавме воопшто социјалните медиуми, кои што мислам дека не може да бидат изоставени од оваа дискусија. Мислам, социјалните медиуми ни нудат огромна платформа за, како што каже и ти, значи, дефинирање, ширење на пораки, може да имаш рич од илјадници луѓе, имаме протести со 10.000 атенденс виртуелно. Меѓутоа, која е границата на социјалните медиуми во оваа смисла? Многу една анекдота од мојот живот. Мајка ми е многу посветена на борбата за воздухот, зашто ти ја спомна па да се надоврзам. Инаку нема некоја традиција на одење на протести, ама на секој протест на воздухот е присутна и секогаш ми се јавува после протест, као Калија, што е работава, зашто имам волку малце луѓе, проверив на Фейсбук, сите што ги знам стиснаат тендинг, као мамо, као да ти објаснам, не кореспондираат бројките. А исто така, мислам дека сличното важи на некој начин за креативниот активизам, кој што може да биде многу ефективен онлайн, меѓутоа, дали е ефективен воопшто, ако тоа не прејде кон некоја
по-конкретна политичка акција, да кажеме, каде е границата на креативниот активизам во оваа смисла? Сакаш да говорам? Да. Директно имаме презентација за тоа. Ајде. Но може. Значи вака, многу просто, многу конкретно. Дојранско езеро нема концесија. Министерството за шумарство и водостопанство му е гајде. 40 луѓе, 40 фамилии во Дојран живеат, од кои 10 од професионален риболов, 30 од издавање соби и чамци на рибари. Добро. И 1-2 значи од тие се и водичи. Министерство, иако му е задача дека не сме да стои една вода без концесионер, во августланската година истекува концесијата. Министерство за земјоделие не распишува нов конкурс за концесија, не поведува постапка, не прави ништо. Ништо не прави 7 месеци. Ја одам во Дојран. Ко глува кучка. Одам во Дојран за порива се оди во Дојран. Ја одам во Дојран, паѓам рибувам ко глува кучка, се видам со луѓе, со другари. Брат, тоа е! Ноќе одиме фаќаве, нешто се криеме таму у џбуњата со чамес, не можеме да влеземе. Ја почнем кампања на Facebook. Јас. Не институција. Не сам. Почнав кампања за концесија. Еве го Бане ми помагаше. Еден куп луѓе се уклучија. И све живо врзував со концесија за Дојран. Од датум за преговори. Пише, Македонија ќе добие устреда датум за преговори, ама ние рибарите не добивме концесија за Дојран. Значи све, имаме Евровизија финале. Имаме еден куп постави. Значи имаше постави што се шеруваа по 20, по 30 пати. Нема, никогаш не сум тагирал министри, заменици тоа. И остало, и остала борања. Меѓутоа, луѓето видоа, затоа што социјалните мрежи се доста влијателни. Они видоа дека уствари луѓе во сеа ја сваќаат приказната, меѓутоа преку таа приказна за немаме концесија од Дојран. И не знам, Александар Дојранлиев ми прави со Могирини слика на Дојран. Слика, вие немаат појма, вика, еден куп другари ми га, која дошла Могирини од Дојран, бутало една кога дошла, никојаш не дошла, монтажа. Меѓутоа приказната е дека од задникот во глава им дојде за 14 дена. После две недели беше поставена точка на дневен ред на седница на влада за ургентно носење одлука и започнување постапка, тоа е некаде почетокот на мај, до крајот на мај, крајот, ја не престанав, ја имав 10 поста дневно. 10 работи дневно пишував за концесија на Дојран, генерално сите беа хумористични. Дори имав и моменти, одбрав една тактика да шерувам информации позитивни за власта, не знам, сме добиле, не знам шо. Порасна бруто домашниот производ или она како се вика, растот оној 2,5-3,5% што се ценкаме стално колку е. БДП-то. Годинава раст 3,5% и го шируваат овие провладиниве. Ја пишувам, ете, дочекавме и 3,4% да ни порасне БДП-то, ама ние рибарите не дочекавме концесија за Дојран. Цело време тој наратив, цело време. Значи 20 дена не траеше тоа. Знам, имавме некоја изложба, некоја отварање у галерија, ми доаѓаат луѓе и ми честитаат, дајде, честито, браво. Шо се деси, бе, викам, шо браво. Ни дете ми се родило, ни сум сужил, ни сум купил нешто, па да ми честитате. А, бе, вика, еве ти, Фейсбук отвори. Министерот за земјоделие на мојот профил, Лјупчо Николовски беше министер, пише, честито концесија, а сите постави завршува со нема риба, нема мир. И ми напишал човекот, дете, ки има правда, ки има мир, доделена концесија, направено се. Така да, верујте ми дека може и дека социјалните мрежи се многу влијателни. Оти ја гледам тука. По луѓе не ме слушаат, оти у Фейсбукот е поинтересно, и у Твитерот, и у Инстаграмот. Сега ме слушаат, пошто викам. Преска не слуша. Дур не викам. Од кој ќе почнеш да викаш, ќе те слушаат. Оти знаат, они со кого си имаат работа, ќе мам со капачења, со пенкала ти слушај, мамо. Имам ја у едукација, искусство 6 месеци. У образование. Така да има. Има ефект, апсолутно има ефект. Значи, поготово оваа власт. Оваа власт... Наистина се вака. Ако ВМР одеше вака, имаше некоја визија таму далеко, газеше све пред себе, иако визијата беше провалија, оваа власт е, прво, турни ме да кини сам, а второ е еден чекор напред, два чекори назад. Нерешен петко. Е, кога имате состојба на нерешен петко, значи, завчера, само завчера, ние имавме дека УМС го организира протестот за воздух, така? Така. Го имавме на фронтлайн, вака така, ВМРО, ММРО. И излезе директорката, читајки ги тие провладините, излезе и вика, а вие не смеете дојдете на протест, Петра Шилегов ја разреши.
Идеално е времето за онлайн активизам, никад не било боље. Никад не било боље и верујте ме, никад нема да биде боље од овие години пол две уназад. Никад не било боље. Значи со 3 поста, со 15 ширувања и со 2 тагирања вие решавате проблем. Оти они многу добро знаат. Поготово оваа власт многу добро знае што е следно. Они многу добро знаат дека након ми го исчисти ѓубрето Златко Марин, кој ќе напишам таму на тоа и тоа место дојде да се собереш лисијата, оти следно ќе биде нешто поголемо. И резилот ќе биде поголем. Така да идеално е времето и социјалните медиуми ги менуваат. Дури во времето на ВМ. Значи сетете се. Не бидеме со кратко памтење. Кога беа поплавите од Србија, имаше борба да се ослободат линиите за донација од ДДВ. Ние бевме на еден семинар во Берово баш за активизам. И од таму ја почнавме, бевме, Дацко беше ти? Тогаш во Берово, а некој тука сигурно бил. Е, се сеќаваш кога направивме голема галама? И Грујо, и тоа Грујо, кој што никој не одел чекор назад. Вика, добро, донесо одлука, донациите, сите донации за поплавените во Србија да бидат ослободени од ДДВ. Така да, денес живееме во виртуелен свет. А и кулите и ден денес е едно од најпознатите уметнички дела во Македонија. Живеа 4 сата, дојде цела пожарна, слам ја и Джурбеќа ги ставаме, влеговме у Вардар, за да после дојде поа, уште хеликоптер не донесе, за да ги фрли коце у контейнер. Ама остана, они живеат во социјалните медиуми, живеа. Нив не ги видоа 24 милиона луѓе отприлике, беше аутрич одмерен преку маркетинг агенција. 24 милиона луѓе ги видоа, тие не прошле во Скопје 24 милиона луѓе за 4 сата. YouTube каналот, социјалните медиуми, електронските медиуми, тоа е приказано. Денес како, не излез, пазете, во Америка, зашо едва чека 60-70 да ги степа полиција да ги уопси, поти тогаш ке ги има на вести. Значи, едно е реалното, друго е виртуелното. Мора да се живее во виртуелно, живееме во виртуелен свет. Стануваме, прво што стануваме, ја што правам прво, ја станам со бајле, со едно око вака гледам прво дали се разденило. Со второ чекај викам сега да видам мој воздух во виртуелниот свет дали ќе трчам со бајле или ќе се пеналам на тоа глупиот орбитер. Сваќате? Значи живееме во еден свет во кој што информацијата ни е потребна во сега, тука, веднаш. И мрежите тука помагаат и го формулираат јавно мислење и све креираат. Сакале да го, не знам ја тоа, не сум експерт дали е тоа добро или е лошо. Може да е лошо? Еве и ќе поише се разбира од тие работи. Е, Дацко се разбира може да поише од мене, бане. Добро, мислам да, може, али ја не знам, ја го прифаќам тоа здраво за готово. Социјалните медиуми за да ние им го украдеме панелот на следната група. но можеби Игич или Ивона сака да додадат нешто кратко на темата. Има прашања, конкретно за ова или да завршиме па после време за прашања? Може да кажам нешто ја па после прашање? Ајде, да завршиме па после прашање. Пак имам прашање. 2-3 минути. Да, овој писар е фала. Но, на тоа дека знам. Ќе ти се фатам пак за тебе, има риба, нема мир. Има правда, нема мир, беше хајпот, нели? Нема правда, нема мир, пардон, во некои изминати години и времења, меѓутоа пак се сведуваме на она дека емпириски се работите искусствено, кога ќе се изгорите на млеко и на јогурт дувате, и затоа не излегуваат луѓето на протест. Јас делно не согласувам со Писарев дека социјалните медиуми прават чуда, повторно зависи до каде стасуваш и колкаво е твоето влијание, затоа што можеш, јас од работите што ги кажеш ги знам, затоа што сме работеле заедно, меѓутоа дури од работите ние што како медиум, како види вака ги работиме, не стасува се до онаму кај што треба и тоа е една од клучните работи на кои што се обидуваме како фондација да работиме, а тоа е да стасаат информациите на вистинското место, односно да излеземе од тој елитистичкиот его трип дека младите не слушаат, младите не се заинтересирани, младите не знаат. Па не сме дошле на нивно ниво, не сме дошле на нивната агенда. Младите се поинакви. Имаме генерација Z овдека која што веројатно не знае ни 1% од политичките случувања. Гледаш како пробувам погласен од тебе да бидам. Така што, да, комплексно е многу. Нашата идеја на континуитет во рамки на фондација се обидовме да преточиме преку медиумот кој што го направивме, се вика Види Вака. И ту
наука, како и во делот со уметност за застапување, едно од главните мотиви ни беше да излеземе од црнината во која што живееме. Медиумското небо ни е претворено, прво е застанато во 94-та, значи форматот медиумски, посебно телевизискиот е застанат во 94-та година, многу голем дел. Дебата не постои, панели викаме дебата. Значи, од самите нас, од медиумските работници, многу проблеми и недоразбирања излегуваат. А потоа се сведуваме на пинг-понг пресконференции. Што рекло ВМРО, што рекол СДС, и на луѓето им требаат херои. И многу тешко одеше таа приказна. Пробавме да им продадеме херои, при тоа имавме донатор над глава кој што го интересираат други работи. И искуството тука вели дека и хероите што им ги продадовме повторно ги политизираа. Значи многу години ќе поминат додека се деполитизираме и додека почнеме да веруваме дека стварно со протест нешто може да се смени. Погледнете а шарена револуција, почна од едно, паразитски заврши поинаку, а резултатот знаеме каков е. Кој ќе излезе после тоа? Кој ќе излезе со истите методи и механизми било кому да верува дека ќе даде организацијска структура на нешто кое што ќе смени работи? Ситници неаме смене, тоа да не зборуваме за моментот дека овде не постои разликување меѓу зборовите политика и политика. Самиот јазик е проблематичен, имаме policy и politics. Значи, нема застапување од никаков карактер, нема млади кои што се обиделе на другарчето кој што е хендикепирано преку поднесување на еден куп барања и процеси да му овозможат рампа во основното училиште. Таа свест ја нема. Кого вие чекате на протест да носиме? Само оној што не знае. Само оној на кој што ќе можеме да му кажеме, друже, ова е добро, ајде да одиме. И тоа само значи дека ќе продолжиме да се вртиме во круг на терање на агенди. И тоа не е лошо, ако се постави вистински. Меѓутоа, ово дека, за жал, е многу злоупотребено. Така што ќе завршам со тоа што ќе кажам дека, например, продававме херои за македонците да видат дека и овде има добри приказни. Па имаше една приказна за едно младо момче од Радовиш, кој што е шампион во триатлон, а Радовиш нема ништо од потребните спортски објекти за тоа. Патува во околните градови. Дебатата, која што не постоеше, ја донесовме и имавме луѓе од десна и лева ориентација да дебатираат на нашата платформа. Меѓутоа дебатираат за тоа кој е крив што во Радовиш нема базен, што нема атлетска патека, не дебатираа како му помогнеме на детето, не дебатираа дека сме горди и дека е постигнат успех некако во невозможни услови. Така што многу комплексно, многу проблематично и треба на многу полиња да работиме. Мислам, уште би зборала, ама нема време. Да, може прашање. Здраво, јас сум Ријани Џафери од Еко Герила од Тетово. Ке имам една кратка презентација после ова сесија. Сега само две коментари да направам. Во врска со тоа што Писарев зборуваше околу влијанието на социјалните мрежи или тоа што се познава и како кликтивизам. За нас, значи за нашата организација исто така беше многу важно да се користат социјалните мрежи, а јас лично како активист ги користам многу на тој стил што Писарев ги користеше со рибата, со концесијата. Например, повеќе од една година сум пишувал околу еден граничен премин, помеѓу Лојане и Миратовац. Значи, еден граничен премин кој беше ветен од страна на ДУИ од 2007-2008 година. Значи, и секогаш, значи, у времето еден стар човек од Лојане даде изјава даде за Алса телевизија, каде што кажа дека тој граничен премин нема да се отвара, значи, не лажат. И на тој стилот на Заев што вика Мало Морген, он нешто друго каже, ама на тој стил, значи, и тој стана символ на тој граничен премин. И сега секој, речи си секој, да не кажам секој ден, но секоја недела, по еден пост на тоа сум го посветил, например, еве, дојде и 2019, а границата не се отвара. Или такви работи, оваа година веќе, значи, ке се отвара границата. Барем на 2020 година, изградила и изграда и такви работи, значи, помага, само треба да се знае како и каде да се удира. И треба да знае кој е човекот што ги користи тие социјални мрежи и како може да стигне до колку фоловерси има, колку е познат, за што е познат. Значи, не може секој на Facebook да си постигне такви работи. И другиот коментар ми е важен околу протестите, кој да излезе на протест, дали треба да доаѓа со кола или со автобус.
зависно од тоа за што се протестира, дали е навистина потребна бројка, значи квантитет или квалитет на attendance, на луѓе кои ќе бидат на протести. Например, на протестите за чист воздух во Тетово, нас не ни треба да ни доаѓат експерти. Значи, нас ни требаше бројка. И зашто го викам ова? Зашто го кажувам ова? Тие што одлучуваат, во оваа сала гледаат, што знам, 50 гласови. Не гледаат 50 луѓе, 50 души. Значи, ако ти успееш да извадиш 10.000 гласови на улица, 20.000 гласови на улица, тоа ќе ја донесе промената. Пошто тие се плашат, значи тие што одлучуваат, зборувам за политичарите, властите, ВМРО, СДС, едно друго, ДУИ, значи тие се плашат да не изгубат гласови. Пошто кога ќе изгубат гласови, ќе изгубат и пари. И тоа им е најсвето во животот. Значи затоа понекогаш не е важно дали да не ги критикуваме луѓето зашто доаѓаат со јавен превоз, нека доаѓаат со точак. Море нека доаѓаат со што сака, со што може, само нека биде како бројка, пошто ако не бројат како гласови, да им излеземе како гласови, и што повеќе гласови толку е подобро. Значи ова од искуство го зборувам, важно е многу, како што кажав, не мора да ни бидат сите експерти таму, некогаш бројката е многу важна. Друга е веста која ќе кажат 10 експерти или познавачи на проблемот протестирале, друго е која ќе кажат 5.000, 10.000 луѓе излегува на улица. Само да додам нешто, пошто имам впечаток дека не се разбравме. Значи, потполно се согласувам, процесите мора да течат паралелно. Она што го кажав е следното. Луѓе во кои што веќе се оформени како личности и кои што не влегуваат во онаа категорија млади на кои што може посериозно да влијаеме, малце помалце време да трошиме на нив. Техничко прашање е да ги изведеме надвор за луѓе овие што не бројат како овци и како гласови, да видат дека не има доволно, паралелно да работиме на подигање на свест на овие најмладиве. Затоа што утре може генерациите после нас нема, можеме да ги вадиме, се потешко излагаме надвор. Тоа е идејата, дека тоа се два паралелни процеси, од кои што овој вториов, дека мора да излегуваме како бројка, за мене е помалку важен. Ако треба да бирам меѓу овие две, дали да застане протестирањето и да вложиме се во едуцирање на најмладите, за да добијат критичко размислување, ниво на свест да застапуваат за себе, за тоа би одел. Добро, дури се да говорите, апсолутно е Ријанит во право дека се број во гласови. Токму затоа, уметничкиот активизам на локално ниво е за мали проблеми многу функционален и дава многу добри резултати, затоа што тој знае дека на таа улица, тој граначалник знае на таа улица има дупка, таа улица му носи 700 гласа ако не ја направи, а плюс ако сите му се заебаваат со дупката, он ќе изгуби 700 гласа ако ја направи, тоа е damage control. Класичен damage control, кој што го прават. И за жал, оваа држава е базирана на damage control. Оти немаше Петра Шилегов да разреши таа овакво директорката вчера така лако и од срце и она, ај се, ние. Не, тоа е damage control. Вика, чека, ова ќе ми се има мене 1000 гласа ќе ме кошто ова, дај, вака ќе добијам можда 5 плюс. Ама и да не добијам плюс, нема да додам минус. Тоа е позитивна нула. Тоа, мислам, сум имал прилика да работам во одреден период и со малку поише со партии и со такви работи. Цело време е тоа. Колку ти носи, колку ова, колку она, цело време статистиките како одат, колку гласа плюс, колку минус. Значи, промили одлучува. Да се одржава, не одлучуваат 50.000 гласа. Но, тоа се 5.000. Да, поведам. Јас сум Лазар Гогов. Не сум организиран ништо. Имам многу да ви кажам, ама ќе се послужувам со зборовите на Исус Христос. Не знам дали ќе ви бидат способни грбовите да го понесете тоа што ќе го кажам, па затоа и нема да ви кажам се. Интересантни излагања има, меѓутоа сите тука што сме, морате да признаете дека сите сме со капиталистичка свест. И затоа и темата сама како е одредена, вака не бива, односно вака бива со заградата, некако не е одредена. Меѓутоа, бидејќи доле имплицира пак ангажирање на активистите во учеството со управување со обштеството, значи, очигледно е дека вака не бива. Меѓутоа, ако сакаме да знаеме како треба да биде, мораме да прифатиме некои вистини колку год
не сакале да ги прифатиме. Човекот реше за вицот, тази дупка не е дупка, али на таквото тврдење, што не е негово, одговорило уште Библијата. Во неја се вели, не е слеп кој не може да гледа, него оној кој не ќе да гледа. Вие му викате на човекот, не е така, а он вика, не така е. Е, сега ќе се послужиме со мислата на Карл Саган. Он е американски физичар и астронот, астролог или астроном. Астроном. И он вели астроном, да. Неосновано е да се прифати некое тврдење ако премисите на кои се засновува се неточни. Можеме сите да се сложиме со таквото тврдење и во печатокот тоа ќе ни донесе огромен напредок. Но на крајот сепак тоа ќе биде неосновано и погрешно. Цел свет, иако не беше питан цел свет, се сложи со Лениновата нова економска политика. Сите ја прифатија и во Советскиот Сојуз беше прифатена. Меѓутоа, тоа беше погрешно. Ленин со Октомвриската револуција ја сруши, го сруши капитализмот, а 21 година со новата економска политика го обновува капитализмот. Добро, Ленин го сруши феудализмот. Не го срушам капитализмот. Во Русија имавме феудален систем. Епа, чекайте, он... А, извинете, имате некоја конкретно прашање на темата која што обработуваме? Епа, чекайте сега. Не, имаме после дебата за заключоци. Бидејќи сме при крај со... Само да кажем дека е неосновано да се прифати. Добро. Во Југославија, СФРЖ да речам, и во уставот беше загарантирано. Работничките прави се неотуѓива, се гарантира, не знам што, никој нема право да се одрече од своите прави и така натаму. Кај се денеска работничките права? Е, затоа, ама момент, не можеме има последна презентација во која што ќе се зборува. Се не можеме да прифаќаме само нечие тврдење. Зад секое тврдење треба да постои точна анализа. Тука кој спомена, мислам дека извините што се служам со жаргонот од квази социјализмот, другарката Ивона спомена дека треба да го учиме децата да мислат исправно. Не можете вие да мислите исправно ако не ги познавате работите. Ќе збориме после дали има, ќе продолжиме со оваа дискусија, со овој разговор, поверете ако има прашање. Само микрофонот, фала. Поверете. Држете го стиснато малку по ово. Јас сум Томе Касарски, доаѓам од Битово Сдружение Глобал. Сакам да прашам дали фрлањето на клуб и низ прозорец е креативно или естетско? Значи, активизам. Сакам да прашам дали палењето на контейнерот е креативно или естетско активизам и дали контрапротестот е креативен или естетски. Малце провокаторски може би звучи, ама имаме две страни, имаме власт и граѓани. Очигледно дека власта си наоѓа по-креативни решенија за да ги сузбие овие на граѓаните. А младите и ние другите сме пасивни. Пасивни сме затоа што не знаеме да му се спротиставиме на нивните измислувања за да ја задржат власта и парите. Е, сега можам уште нешто кратко да бидејќи е при крај. Имаме еден печаток од кој го добив од Facebook. Таму кога ќе се постави една тема за ѓубрето имаме 1 милион коментари и 1 милион лайкови. А ако се постави тема колку пари се укради околу во Битола околу пример 13 милиони евра, само 2 коментари. И сега ако размислувате, ако правите некоја аналитика, ќе видите дека за парите двајца се јавиле, а за ѓубрето и дека во паркот пасат коњи, 1 милион има коментари. Okay. Тоа е една прича, мислам ова, за размислување, зошто е така, и да го добиеме. Да ви одговорам само на првиот дел од прашањето. За фрлањето клупи, палење контейнери, има разни изми на планетава, и тоа со палењето контейнери се вика вандализам, и е кривично дело казниво по закон. Дали има други прашања?
Коментар може да, боли. Сега се снима, колку што знам, затоа ни требаат, микрофоните. Благодарам. Јас сум Драгана Митровик, платен персонал во Медија Плус од Штип како проектен соработник во Ресурсниот центар за граѓански организации, а инаку волонтерски се сметам за младински работник. Би требало да бидам, тоест по професија, одделенски наставник, што значи изработам со деца и со млади поприлично време. Во контекст верувам дека и господинот ги го кажуваш истото, а и во контекст на предходната дискусија како што можеме да направиме во однос на пасивноста што ја гледаме во однос на активизмот. Она која што јас порано како работевме со млади, работата е дека ти добиваш, кога работиш исклучиво со млади, добиваш материјал кој што е произведен во формалното образование. Немаме многу едукација за граѓански активизам, немаме поттикнување на креативното размислување, ниту пак поддршка на еден куп работи кои што се битни за децата, да очекуваме дека ќе израснат во млади кои што ќе бидат свесни. Заради таа причина би препорачала евентуално да размислиме и за тоа да ги вклучуваме и по младите и да почнеме да работиме со по младите, односно со децата, за да изградиме млади на која што би била доволно освестена за и заинтересирана и не толку пасивна како што ни е моментално. Бидејќи тоа што они се пасивни моментално, не се они виновни, они се жртви у принцип на начинот како ние сме ги моделирале. Што значи, ако сакаме да направиме промена, би требало да одиме малку подолу, со помладите генерации да работиме и да размислуваме и за опцијата како тоа да го направиме најдобро. Решението со додавање на уште една тема во формалното образование и курикулумот, кај што децата сеа се преоптеретени со еден куп работи, може би не е најдобрата варијанта, само сакам да спомнам да размислуваме може би за некои други по-креативни опции како тоа би го работеле. Толку. Хвала. Ви благодарам на коментарот. Дали има уште некоја прашања? Нема, во ред. Би требало да привршуваме. Мислам дека од досегашната дискусија и коментарите и прашањата може да заклучиме дека за нешто да кажеме дека сме направиле или ќе правиме во иднина, треба да продолжиме со едукација на младите. Мислам дека тоа беше некоја од главните точки на оваа дискусија и може би не се фокусиравме толку тоа го зборувавме пред панел дискусијата дека креативниот активизам, да речам, ја има таа предност што квантитетот, односно бројката на излезност на граѓани и не е примарната цел, туку повеќе пораката која што ќе се пренесе на подиректен начин отколку може би некои други методи кои што се користат во традиционалниот активизам. Ако нема веќе коментари, јас би ја затворила дискусијата. Ви благодарам на сите, на говорниците, организаторите.